Мирно за велигденските празници на Клиниката за токсикологија. Ниту еден граѓанин не завршил со симптоми на прејадување или пак труење. Лекарите велат препораките се почитуваат, за разлика од минатите години кога и кај триесетина пациенти морале да интервенираат, во последниве години бројката е намалена. Но и оваа година не изостанале алкохолните труења, и тоа најчесто кај млади лица на возраст помеѓу 18 и 23 години. За разлика од останатите години, оваа година помина многу мирно. Од овој тип на болни оваа година немаше. Имаше болни што се карактеристични за нашиот дел, меѓутоа од оваа област со прејадување немаше. Бројот на алкохолните не е значително зголемен во однос на претходните денови, значи имаме една наша рутина, што ја викаме, така да имаме обично од две до три алкохолни труења. Претежно се помлади лица, меѓутоа не се малолетни, некаде од 18 до 23 годишна возраст, меѓутоа тоа е стандардно кај нас. Со оглед на тоа што сѐ уште траат велигденските празнувања, лекарите повторно со апел да не се претерува со конзумирање на мрсна храна и јајца, а исто така и да се намали конзумирањето на алкохол.